Утре е Бадникова вечер, еден од најголемите обичаи во православниот христијански свет, поврзан со Рождеството Христово, Божик. На Бадникот обичај е кај нашиот народ вечерта воочи на Христовото раѓање да се соберат сите на домашна трпеза и во Штип е многу познато дека каде и да си за Бадник дома да си, односно за Христовото раѓање, Божик, да си со семејството. Доаѓањето на големиот празник е домаќинска мобилизација за сите. Па се што си треба, синко, ќе купиме, коштанчиња, орошчиња, смокви, се што треба. Па и овошје, сега суви производи повише треба да се купат. И така. За Бадник сега си купиме леблебија, кикиритки, коштани, јаболка, портокали, се што е за Бадник и за Коледа сега си купуваме и да си поминеме многу убаво. Но пред да се постави трпезата и да се направи адетот, не треба да се заборави најважното, молитвата и литургијата. Славењето на Христовото раѓање започнува уште со утренското читање на царските часови и со светата литургија на Свети Василие Велики, кој се служи во петок со почеток во 7 часот. По Бадник наредниот ден е Божик, ден за семеен ручек и посета на најблиските во наредните три дена. По обичај младите одат кај постарите. Првиот ден од Божик е имен ден. Него го слават сите со име Ристо, Христо, Христина, Кристијан. Во регионот има над 7000 слави само по овој повод.